По Штип, пари за текстилните ученици ќе дава и Виница. Вкупно пари од општината и текстилните фабрики ќе добијат 27 средношколци од Средното општинско училиште „Ванчо Прке“, запишани во текстилната паралелка. Идејата за проектот е на општина Виница и Здружението „Свет Крст“, а реализацијата е со помош на приватниот сектор. Шест компании од Виница се одзваа на нашиот повик и во соработка со нив се договоривме дека во првото полугодие сите ученици кои што ќе се запишат на оваа текстилна струка примаат една одредена символична сума на средства. Стипендирањето на учениците од догодина треба да биде и стимул плус за новозапишаните средношколци. Во второто полугодие направивме еден систем на натпревар по кој систем ќе се наградуваат ученици. Значи, оние што ќе постигнат подобри резултати ќе добијат повеќе финансиски средства. За разлика од претходните години, интересот за запишување во текстилната струка во Виница расте. Според наставниците, стипендирањето ќе побуди поголем интерес за техничките струки. Јас мислам дека како проект, дека е многу за поздравување, затоа што знаеме сите со какви проблеми се среќаваме во индустријата воопшто, а посебно во текстилната индустрија. Мислам дека ќе придонесе за понатамошно зголемување на уписот на ученици во, независно дали во текстилната струка или во машинската или во сите технички струки. На ваков чекор општините се одлучија откако во изминатите години интересот за запишување во текстилните паралелки беше катастрофално мал. Ова од една страна во прашање ги доведе работните места на наставниците, но проблем им направи и на текстилните фабрики, кои се соочуваат со недостиг на квалификувана работна рака.